Не, да изгубим малце повеќе. Не ми се баш кој знае какви гласни читачи за тоа. Запиш за мак. Е, така ти ќе обидам. С Богом, на пролетта, добре дојдем. Тоа така трае со веком. Природа... Ем да мам да се гледате потоа. Вели, деца, не се... Запис за Март. Здраво, јас сум Март, месец со климатски промени, чувар на зимски спомени. Низ мене зимата патот си го доодува, пролетта го заодува. Од зимата се разделувам, со пролетта се спријателувам. На зимата и велам с Богом, на пролетта добре дојде. Тоа така трае со векови, природата има свој текови. На студот сум база, на топлото оаза. Со две годишни времења сум во својата ваза. Едното е зимско, другото пролетно. И со двете се однесувам најполетно. Така постапувам зашто се мој. Меѓу нив секогаш мегник стој. Од весниците на пролетта мартинки си правам. На реверот го коброшки ги ставам. Нивите ги орам со трактор, со плуг. Птиците преселнички ги дочекувам од југ. Со нив секој ден балови правам, животот со работни победи го славам. Малку сум чуден, непредвидлив, но буден. Некога сум топол, некога студен. Од бели желби секога сум слуден. Кога се муртам, ко бесно кутриште се кутрам. Кога се смеам, солзи радосници леам. Завидлив не сум, любоморен не сум, ни мрзливец не сум. Конјот ми е побрз и одбран, срцето поотворено и одан. Живеам еколошки, без отпад, без карт, во мене пролетта го има својот старт. Од него секогаш под небесниот свод, триумфално го започнува својот од. За јужното ветре, тоа е знак за будење, за дрвјата, знак за будење, за бубалките, знак за сватбување, за реките и потоците, знак за лудување. Тоа е така секоја година се повторува кога ртењето силите си ги разгорува. Март. Денеска Март е малкотска чуден, се однесува како да е влюбен. Пати прави на пролетта, за да дојде, да долета, топло сонце да огрее, ветре магли да одвее, слава и пиле да запее, цвеке знаме да разбере. Зрак по гранки да загуди, сите дрвја да ги разбуди. Таквите желби се шарени, најнасмеани, жарени. Што има нека ги сликати? Може ли ги сликаш деревија? Таму, таму, еве таму. Песнички имаме, цртежи имаме. Да. На, еве. Ова е многу убава. Не. Ова прошло што ви не иде тут. Има многу убава од таков материјал. Од најбојни од. Еве таму творби има за мајките моментално, ама сега и творим и за пролет. Не, и ова Јана сама си состави. Не, со се ните изфразирано. Не, не е проблем. Кога цвекињата расцветуваат, а животните од сон се будат, кога во парковите се слуша врева, пролетта доаѓа, а зимата бега. Кога сонцето оддалеку сладко ни се смее, кога 8 март и Великден се ближат, на смевките како на герден се нижат, разиграни пчели се брзат в лед, шарени пепероги летат од цвет на цвет.
пролет. Пролета е убава како цвет, која дојде во првиот лет. Пролета како сонце не грее и како слава и ни пее. Пеперотки си летат, свекиња си цветат, пчеличките одат од цвет на цвет за да соберат сладок мед. На ливада цути цвет, пеперотки и птици во лет. На ливада шарен цвет, вредни пчелки собират мед. На ливада секакви бои ќе ги насликам, сите се мои. Пролето дојде, птиците се вратија, мравките излегла. Штрековите дојдоа, утопли од југ. Птиците леткаат над нашиот кръв. Сонцето сјае над земјата, цвекињата испадна, ја разубавија планетата. Будење, зиме, природата спие, под покривка бел се кри. Оти тоге студи напролет се буди. Разлистува гранки свој, цветен венец, лични бој, птици песни пеат, срцата ги греат. Потоците речни вечни, низ пределите катни течат, таа лична лика но на излет не вика. Хајде, дај да закачиме. Чек, чек, чек. Пролета мила и драга, како невеста млада, дој ги си оди и птиците ги води. Со сонцето танцеви се смее и во срцата не грее, и полека на гората цветна, штом дојде пролета, пеперугата летна. Убава песна не пее, не топли и грее. Чудна среќа во срцето ми звони и мелодија свири. Пролет. Во пролет, кога срцето ти е отворено, заигра и убавина како растудена бужиклина. Во пролет, кога од сето убавина крилја ти порастуваат. И кога ти е се едно, дали прирокот е глагол, а предметот именка. Побрдајте сега, разиграни и борди, кон реките пенни, дојде пролет. Пролет е најубаво годишно време. Во пролет има бубомари, пчели, ластовички, пеперутки и распијан слави. Пролета ги има најубавите шарени цвекиња. Песната на славиот нас не радва и со неговиот мил глас не разубавува. Во пролет си играме на двор, додека сонцето не милова со неговите зраци мили. Децата се радуваат и се тркалаат по зелената трева. Од повелбата за спас на планетата Земја, планетата Земја е наш дом. Ние ја делиме со сите живи суштества. Секое живо суштество има право на здрава животна средина и право на земните плодови. Лет, лет, Буба Мару, донеси ми гости. Много сакам да ги гледам, твоите крилја лични, како фустан слични. Лет, лет, Буба Мару, донеси ми гости. Исполни ми една желба. Лет, лет, летни широки крилја, много сакам да ми дојде, дедо, баба, мили. Моето мало смело. Далеко там, моето мало село, далеко тамо на юг, у градче чисто бело, скриено тамо лежиш, ти мое мало село. Кај тебе бистар поток, низ долот брзо тече, трепкаат безбројни звезди на тебе секоја вечер. Моето село, во пролет, колку мило, рој птици в шума пеат, плодови колку слад, сладки во лето жолти треат. Од тебе спомен убав
v srce moje milo. Spomen na, na selo školo, selsko školo, majčino toplo krilo.